Штип од денес е во кампања за избор на нов градоначалник и советници во Општинскиот совет. Од ВМРО, ДПМН и Коалицијата за Твоја Македонија, кандидат е Иван Јорданов, а СДСМ и коалиционите партнери ќе ги представува кандидатот Павел Иванов. Дали граѓаните знаат дека предизборната кампања започна денес? Да, секако да. Знаеме дека ќе почне. Да, знаем. Да. Од денеска почиња. Знам, да. Да, почнува, од денеска почнува, да. До денот на изборите има уште цели 20 дена. Дали граѓаните планираат да излезат на избори? Секако. Граѓанска обврска ќе си? Гласам. Да. Ќе излеземе на глас. Да, ќе излезем. Ќе излезем. Веројатно. Ќе излеземе. Ќе излезем секако. На минатите локални избори во Штип во 2021 година право на глас имале 41.689 гласачи, но на гласање излегле 24.080 гласачи. Најголем број на гласови, 13.085, освои сегашниот градоначалник Иван Јорданов, тогаш предложен на ВМРО, ДПМН и тогашната коалиција Обнова на Македонија. Кандидатот на СДСМ и тогашната коалиција Најдоброто за Македонија, доктор Сашко Николов, освои 9210 гласови, со што Иван Јорданов извоева убедлива победа уште во првиот изборен круг. Во делот на Општинскиот совет и изборот на советници, ВМРО, ДПМН и коалицијата добија 11.675 гласови, а СДСМ со своите партнери 8.477. За Левица гласале 1771 гласач и за Сојузот на ромите 420 и други. Каков ќе биде исходот од овие избори е предмет на безброј калкулации, но едниот и другиот кандидат во трката влегуваат самоуверено, најавувајќи победа. Во однос на изборот на советници ќе биде уште пожесток, бидејќи дури 253 претендираат за 23 советнички места во општина Штип. Овде се можни секакви комбинации, а основно е дека составот на Штипскиот совет никогаш не бил понеизвесен.